Кејавате што се случи со Весна Данчевска Илиевска, која што ја објави иницијативата за Конгрес. Отидува таму некој битанги у бутел, пред куќата да ја претат, па мораше пријава полиција, па ги апсеа. Значи, Мицковски не се користи само со пресконференција. Он ги користи сите можни алатки кои што ги користи една подземна гарнитура, мафија, како сакате наречете ги. Значи, немајте мислите дека не се користи со закана и со сила тој човек. Јас имам сведок дека бил пратен на мене од страна на Мицковски на протестите за промената на уставното име, кои што се одвива како протести 2018 година. Сведок имам, имам повеќе сведоци, но човекот сега е спремен дури и да сведочи дека лично од Мицковски бил пратен да ме тргнат на страна за тие протести да не добијат друга структура и друг тек и него да го исфрлат од игра. Што докажува, ми се чини, дека он активно учествуваше со тајна подршка за името на Република Македонија да биде променето. Може би историјата еден ден ќе го покаже она што... Јас ги кажувам моите ставови. Велам, многу ми е жал што таков човек не може да се осуди, да се осмели. Во физичка смисла? Да, физички бев нападнат. Ова е страшно што го кажуваш. Физички бев нападнат од организирана група пратена од Мицковски пред Собранието на Република Македонија, втор ден од подпишувањето на договорот во Нивице, кога протестите беа и со солзавци, со се, меѓутоа кога добива тие што протестираа една посериозна структура, која што можеше целата десница да ја преземе во сериозен отпор за да се спречи промената на уставното име.